Средбата прифаќаме како начин, како чин од страна на господинот Керим, како обид негов да се воспостави конечно диалог со нас и да седнеме да почнеме да разговараме за нашите проблеми. Ке луѓето имаат сериозни финансиски проблеми во смисол на примање плата. Не, веќе почнува се размисли за февруарската плата, а пред се здравственото осигурување.